Почитувани гости, дами и господа, почитувани роднини на Сантовски Александар, пријатели, колеги од факултетот ЕСГА, од музичката фела и така напаме. Ви представувам чест и задоволство да учествувам во оваа промоција и да кажам неколку збора по повод првиот комплетен двоен CD албум на Александар Сантовски, во кој што тој се јавува како во неколку улоги. Значи, комплетен проект. Прво како композитор, второ како изведувач, музички изведувач, и трето како продуцент. А сега неколку... Временските прилики не дозволува многу да се расшируваме и затоа неколку збора ќе кажам за Александар Сантовски. Тој е роден во 1988 година во Скопје, во семејството на Јовица и Виолета Сантовски. Во едно семејство во кое што се гаи културата, толеранцијата, знаењето и талентот. Од сите области на уметностите, од ликовната уметност, од музичката уметност, од литературата и така натаму. И сосема е природно во такво семејство кое што потекнува Александар да се гаја тие традиции и плюс неговиот талент и плюс знаењето што го стекна на овој универзитет ЕСРА во одделот за филмска музика, со изборни предмети за продукција, за снимање и така натаму на музика. И едноставно тој се потруди последниве 2-3 години макотрпно секоја ноќ да работи до утринските часови и резултатот, епилогот од тој макотрпен и креативен труд го имаме денеска, двојното CD. Предходно имавте прилика малку да слушнете од таа музика, после ова говоранци и свеченото отварање, ова промоција, ќе имате исто така прилика. Според моите сваќања и естетски критериуми, Александар има многу напреднато. Тој развој просто се чувствува, кога ќе слушате музиката, има богат внатрешен свет. Музичката експресија кај него расте и расте. Инструментариумот е се поширок и поширок, така да кај него имаме едно музичко креативно зрење, кое што е навистина бидејќи млад човек и то прва ќе се почувствува и во наредниот период. Па ете толку, би му честител на Александар за овој проект. Кај мали, малечок? И можеме да прогласиме промоцијата за... За отворена! Ова CD нема да биде прва, мислам да биде прва.